Денеска во 17:30. Заднина. Викни. Па што дека вика? Заднина. Пингвин. Така е. И добро да поубавиш. Па. И плачаши. Симпозиум. Способ. Симпозиум. Понатаму. А, она за пинг-понг. Е, она за пинг-понг, точно, браво! Заплет. З. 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 С. З. Заплет. Цело време што ти вика по-големо, по-мало од што? Леле, ма, ти бутброд, да. Така е. Тој се с нама дружи, живот му е дружи, тој се нама пије, тој са дому пије. Срекни луѓе, најсрекното и највесело шоу. Денеска, во 17:30.